Седум луѓе загинаа, 117 се повредени во руски ракетен напад врз центарот на Чернихов, град на северот на Украина. Меѓу повредените се и 12 деца и најмалку 10 полицајци. Украинскиот председател Володимир Зеленски во објава на Телеграм напиша дека се оштетени главниот плоштад, зградата на Политехничкиот универзитет и објектот на театарот. Чернихов се наоѓа во близина на границата со Белорусија. Русија го зазеде градот на почетокот на инвазијата, но подоцна беше вратен под контрола на украинските сили. Украинската противвоздушна одбрана собори 15 од 17 беспилотни летала Шахет од иранско производство, што ги користеше Русија во последниот напад врз Украина во текот на ноќта, соопштија украински армиски представници. Руското министерство за одбрана пак тврди дека е соборена украинска ракета над полуостровот Крим, кој е окупиран од Москва. Во меѓувреме Русија тврди дека украински дрон погодил воен аеродром во северозападниот регион Новгород. Оттаму додаваат дека еден авион е оштетен, но нема информации за жртви. Украина засега не се изјасни за наводниот напад. Украинскиот председател Зеленски денеска пристигна во официјална посета на Шведска пред да замине на пат кон Стокхолм. Тој ги промовира, како што вели, неодамнешните дипломатски достигнувања на Украина, но и подготовките на земјата за одбележување на денот на независноста. Важливі дипломатичні успіхи маємо вже й за цей тиждень. Декларація сімки щодо безпекових гарантій України станом на сьогодні вже 18 держав приєдналось. Формула миру, вже 63 дипломатичні місії працюють заради реалізації пунктів формули. Дуже важливо, що формула миру поступово об'єднує світову більшість на основі нашої поваги до міжнародного права і статуту ООН. Європейський Союз. Максимально стараємось, щоб Україна цього року була готова до відкриття переговорів про членство. Бројот на жртви на фронтот во Украина се ближи до 500.000 руски и украински војници. Американски официјални лица за New York Times рекоа дека станува збор за значителен пораст на бројот на загинати во 2023 година, како резултат на интензивните борби на истокот на земјата. Руските загуби се ближат до бројка од 300.000, меѓу кои 120.000 кои загинале во директните борби. Украина наводно има 70.000 загинати и меѓу 100 и 120.000 ранети војници. Големиот број на жртви на двете страни е последица на жестоките борби во близина на Бахмут. Украинских националистов и 4 единицы военной техники. В районе населенного пункта Малотарановка.